оваа посета вечерва на Тетово е едноставно дружење со граѓаните да го одбележиме и поздравиме распуштањето на парламентот и една порака дека одиме на победа, победа со 63 пратеници, победа за уставното редување на Република Македонија, за стабилност на Република Македонија и за зачувување на унитарниот карактер на Република Македонија. 63 пратеници за стабилна влада, 63 пратеници за нови работни места, 63 пратеници за влада која што нема да биде уценувана. Значи, ни треба што е можно побрзо формирање на владата и да испратиме силна, силна и јасна порака и од Тетово, и од Брвеница, и од Обштина Теарц, и од Обштина Јагуновци, и од Обштина Гостивар, и од Обштина Врапчиште, и од Обштина Маврово Ростише, и секаде, секаде каде што чука срцето на Македонија. А тоа е дека Република Македонија се сака, дека Република Македонија сака да оди напред, дека Република Македонија и граѓаните на Република Македонија сакаат стабилност и крај на политичката криза. Ние почнуваме вечерво од Тетово. Пораката од Тетово е дека коалицијата на ВМРО ДПМН ќе биде стабилна со 63 пратеници. Македонија! Македонија!